Иницијатива да се заштитат спомениците на борците од НОБ има боречката организација од Велес. Нивното досегашно сквернавење ги натера да бараат помош од општината. Борците веќе го доставија барањето, постаменти со излиени ликови на хероите да се најдат на платото пред спомен костурницата. Сите тие што беа по парковите, како завршија, на сите ни е јасно дека отидоа дали во отпадите, дали во Вардар, така да не им се знае ни траг. Со ова мислам дека нашата замисла на борачката организација е да ги зачуваме прво спомениците и да ги обновиме, а мислам дека со едно вакво заедничко разбирање со градоначалникот, со општината, со локалната самоуправа, дека ќе ги зачуваме и ќе имаат подобар углед на Костурница горе. Предлог за проект веќе има општинската администрација. Речиси во целост го прифати барањето на Сојузот на борци, освен во делот каде да се наоѓаат постаментите. По закон не смее да се задира во сегашното опкружување на музеот, па тие мора да се најдат пред почетокот на скалите кои водат до него. Ќе биде насловено како Алеја на хероите, меѓутоа така наместени за да може достојно и на секој од бистите да се оддаде почит. Ќе се направи поправка на сите бисти, значи ќе се излијат нови на оние кои што не достигаат, ќе се направат постаменти, букви. Меѓутоа, сето тоа ќе се случи откако ќе се изготви тој проект. Проектот ќе предвидува и видеонадзор, ќе предвидува и чуварска служба, значи сето она што треба да го заштити тој дел од споменици, односно тој дел од историјата на Велес. Велешани пак се со поделени мислења. Од една страна се чуваат спомениците, а од друга се носат далеку од очите на јавноста, велат тие. На Костурница подобро. Зошто? Па таму е побезбедно. Сепак има. Тука се краде. Таму нема никој да ги види. А овде се брна увид да ги. И така е заборавена историја, уште да ги тргнат, отиде се у бес. Спомен костурницата се издига над Велес и во неа се наоѓаат моштите на загинатите борци, како и најголемиот мозаик во земјава. Но влагата ги разјаде ѕидовите, а не помогна ниту реконструкцијата од неодамна. Сега Општинскиот совет ќе треба да одлучи дали ќе го прифати предлогот, нејзината околина да биде надополнета со алеја на хероите.